Дополнително загрижува фактот што службеници на Министерството за внатрешни работи, кои се осомничени во конкретниот предмет, и понатаму се наоѓаат на слобода и се движат меѓу граѓаните, без јасно познати мерки на претпазливост, суспензија или друга форма на институционална одговорност. Потсетуваме дека службениците на МВР, согласно закон, имаат зголемена одговорност поради природата на нивната функција, овластувањата што им се доверени и довербата што им ја укажуваат граѓаните. Непостапувањето или одолговлекувањето во вакви случаи, каде осомничени се токму лица задолжени за спроведување на законот, создава основен сомнеж за селективност, што е спротивно на основните принципи на правната држава. Отсуство на навремена реакција и транспарентност директно ја нарушува правната сигурност, ја поткопува довербата во институциите и остава впечаток дека постои институционална толеранција кон евентуални незаконски дејствија извршени од службени лица. Нагласуваме дека не бараме ништо повеќе од она што го гарантира законот: навремена законска и непристрасна постапка, како и јасен одговор за статусот на обвинителниот акт.